стискају дугмиња. Бесплатен јавен превоз ке имаат сите ученици независно од далечиноста на местото на живење од училиштето каде учат. Соопшти денеска градоначалникот на град Скопје Петре Шилего. Дополнителните средства за бесплатниот превоз се обезбедени директно од буџетот на град Скопје, затоа што во овој период направивме сериозни заштеди во нашиот буџет. Наша цел е сите средни училишта кои што се во надлежност на град Скопје да имаат и енергетски фасади и просторни услови кои што ќе овозможуваат подистинствено функционирање и на учениците и на вработените во училиштата. Градоначалникот денеска во посета на Скопската гимназија Урце Николов, каде завршуваат градежните активности на новата фасада со цел да се добие подобра енергетска ефикасност на училиштето. Со реконструкцијата 13 средни училишта ќе добијат енергетски ефикасни фасади. Овде во гимназијата Урце Николов, во која што се наоѓаме во моментов, се работи се сработи реконструкција на фасадата преку санирање на бетонските делови, поставување на демит фасада во деловите каде што недостасува и освежување на боите на циглата. При тоа се водеше сметка во консултација со проектантот и Асоцијацијата на архитекти на Македонија фасадата да не трпи визуелни промени заради задржување на постојниот надворешен изглед на училиштето. Дополнително работиме и на промена внатрешна и надворешна на столаријата, реконструкција на подовите на училниците, партерно уредување, поставување на бекатон на паркингот на училиштето и нови 5 рефлектори за надворешно осветлување. Парите кои се вложуваат за нови енергетски фасади во училиштата се обезбедени со пренамена на средствата од Скопје 2014.